Со огромна радост ви го најавуваме и најголемиот настан кој ќе одбележи оваа академска година за студентите на Факултетот за медицински науки при Универзитет Гоце Делчев Штип, односно третиот студентски конгрес на студентите по општа медицина. Истиот ќе се одржи на 17 и 18 мај, односно овој петок и сабота во просториите на мултимедијалниот центар при Угада. После неколку годишна пауза од последниот конгрес во 2019 година, оваа генерација на студенти успеа преку неколку месечна макотрапна работа на едно место утре да ги собере најеминентните и најзвучните имиња од докторската фела на едно место. Меѓу нив како пленарни предавачи ќе настапат доцент доктор Владимир Чадиковски, професор доктор Александар Митевски, доцент доктор Виктор Камнар и многу други имиња кои се надевам дека ќе дојдете и ќе ги проследите утре во текот на нашиот конгрес. На конгресот има пријавено над 500 студенти, а се очекуваат да дојдат и голем број на доктори од клиничката болница Штип, но и од болниците во Скопје, како и многу други професори кои предаваат на нашиот факултет. Конгресот генерално ќе заземе теми од клиничката област на медицината со акцент на хирургија, интерна медицина, ортопедија. И ве сакам уште еднаш да се заблагодарам на нашиот универзитет Гоце Делчев Штип, кој е главен поддржувач и покровител на овој настан. Исто така, како главни покровители ни се научна фондација Спировски, како и винаријата Езимит. Покрај научната програма која што ја презентираме во текот на овие два дена, петок и сабота на 17 и 18 мај, горди сме на тоа што успеавме да организираме и гала вечер на 18 мај, на која што ќе бидат доделени награди за најдобрата орална презентација и најдобрата постер презентација, благодарение на фондацијата Мирко Спировски, која што ќе додели два вредностни ваучери од 500 евра и публикација во научното списание Journal Medicine. Ги поконуваме сите заинтересирани кои што сакаат да проследат забавата, да дојдат во Local Kitchen and Bar.